Подготовките за одбележување на патрониот празник на основното училиште Раде Кратовче се во завршна фаза. Утре во Центарот за култура Бели Мугри, со свечена програма, учениците и вработените во ова училиште ќе му одадат почит на патронот Раде Кратовче. Директорката Гордана Манева ги поканува сите кои сакаат да бидат дел од свечената програма да дојдат во Центарот за култура Бели Мугри утре во 19 часот. Тука се вклучени повеќе ученици од најмалата до најголемата возраст, со нив работат група или тим на наставници. Академската вечер ќе биде одржана во петок на 20 во 19 часот во Центарот за култура Бели Мугри. Одбележувањето продолжува и во понеделник со што на бистата на патронот во училишниот двор со почеток во 9 часот. Вработените и учениците ќе положат свежо цвеќе, а во 10 часот делегација од општината, вработени во училиштето Раде Кратовче и од гимназијата Љупчо Сантов заедно ќе положат свежо цвеќе пред бистите на Раде Кратовче и Љупчо Сантов во паркот на Револуција.